Врз основа на изградба на џамијата во урбана заедница Тризла 2 Прилеп. Јас, значи, ќе бидам многу краток, уште да го поздравам цело ваше присуство врз основа на нашите гости поканети кои што ќе ни го разубават овој ден на камен темелник поставување на џамијата, господинот пратеник Амди Бајрам во парламентот на Република Македонија. Господинот заменик министер за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими. Почитувани гости од ромските политички партии, почитуван претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Димевски. И се разбира, човекот кој што најголема поддршка дава да се изгради еден храм кој што ги соединува Ромите, а тоа е господинот градоначалник Маријан Ристески. И нашиот и единствен оџа, барем кој што го имаме досега со диплома, Алмир Сулемановски. Јас од тој момент, значи, свечано го отвораме историскиот чин, кој што навистина ни значи на сите муслимани од општина Прилеп. Повели, почитуван претседател Сулеман Фезовски. Почитувани граѓани од ромската муслиманска вероисповест, религиозната група Ехли Сунет вел Џемат, на сите присутни гости од различна вероисповест кои што има и гледам, ви го честитаме на муслиманите Курбан Бајрам, а и дојдените гости кои што се дојдени од странство, конкретно исто така и ним ги поздравувам. Јас сум претседател на религиозната група, почитувани граѓани. Ова е желба на сите вас да се изгради еден ваков верски објект, џамија, затоа што не е иницијатива само на Сулејман Фејзуловски, туку е желба на сите вас и на сите гости и преку океанските земји и од Европа. Последната недела